Аплицираја Кумановац за работа во Јапан и примив га. Карта чекирана, све, седнуја во авион. И едно симнување од авионот во Јапан, сече га стомакон, куде ќе, како ќе, што ќе. На аеродром прво јавно WC, улаз во WC, брго. Ослободује се од муку, врти се лево, врти се десно, нема тоалет хартија. Еј, мајко му, оно мало тесно клозетче. Гледа пред него една табла, зелено, жуто и црвено дугме. Еј, мајко му, на јапански пишуеш се, што? Аре, вика, како е, што е? Голама гузица со проштење. Стиска прво тој дугме, оно вруќа вода. Да ми простите зајдницу, измије му го. Еј, мајко, бе, да стане. Море радознал, вика, ја ќе го стисну и овој друго дугме. Стиска го оној друго дугме, вруќ ваздух. Суши му го зајдница. Абе, вика, ја кад ги стисна овие две дугмиња, ја ќе ја стисну и овој треќо дугме. Стискање дугме, одеанпут мрак на очи. Буди се после некое време, гледа у болницу и до njega јапанка медицинска сестра. И му вика на лош енглески: „Знаете, господине, вие имасте несреќу. Меѓутим, ми имамо многу добри доктори и они вас ве спасива.“ „Аха. Само да ми кажеш“, и он на лош енглески укажуе на јапанку, вика: „Многу ме интересира тој треќо дугме. За што беше?“ „А, треќо дугме. Тој треќо дугме е за вадење на тампони на жене. А овој у теглу са ваши тестиси.“